Кумановската болница се соочува со недостиг на лекари специјалисти, но и на помошно-технички персонал. Надлежните се надеваа дека со најавените вработувања на специјализанти во јавното здравство постепено ќе се решаваат повеќегодишните проблеми во здравствениот систем. Инаку најавените над 1000 вработувања во здравството го поминале владиниот филтер и добиле согласности од Министерството за финансии. Конкурсите ќе се распишуваат во јануари идната година, информираше денеска министерот за здравство Арбен Таравари. Ќе се вработуваат лекари специјализанти кои се на приватни специјализации, ќе се апсорбираат во државните институции. Имаме некои прелиминарни информации дека ќе имаме убава бројка тука за Куманово примени специјализанти и тоа би ни надополнило нашиот дефицит од кадар од лекари, бидејќи тоа се веќе, значи, втора, трета година на студии и со тоа брзо ќе специјализираат и со тоа ќе намалиме листите на чекање, да кажеме, дали тоа ќе бидат за операции, дали за мамографија, дали за снимање рентген, исто и таму имаме проблем со ова и се во интерес, ќе кажам, на граѓаните и на секој пациент да биде задоволен. Мислам, генерално имаме дефицит, меѓутоа, нели, носители, затоа ставаме, да кажам, главна, во прв план ги ставаме лекарите, бидејќи они се носители на дејноста во нашите здравствени установи. Имаме дефицит и од медицински сестри, и од болничари, помошно-технички персонал, значи тоа е некој одлив на кадар, доста имаме одлив по основ пензионирање, имаме и по други основи, префрлување, значи по основ на место на живеење, значи тоа се колешки некои кои, да кажеме, мигрираат со нивното склучување на брак, одат во други градови, Скопје, Тетово, било како соседните градови. И тоа е еден од одливите, да кажеме, на кадар. Се надевам дека и верувам дека некаде февруари, март, значи со започнување на новата година, ќе имаме и во тој дел дополнување на кадар. Ние имаме поднесено барање за нови вработувања. Немаме во болницата, како што имам јас информации, две години немаме дополнување на кадар, а две години имаме по разни основи одлив на кадар од болницата. Што побргу се случат новите вработувања, тоа подобро.